Значи, ова е приговор по во изборниот законник, во изборниот процес. Значи, треба малце да правите разлика делот од корупција и во делот на прекршување на изборниот законник. Бидејќи Државната комисија за спречување на корупција има своји надлежности кои што се внесени во изборниот законник, согласно член 74 од изборниот законник, а во врска со член 8а и 8б од изборниот законник, врз основа на тоа се овие приговори кои се поднесени до нас и врз основа на тоа ние одлучуваме тука. Па, ако добро слушавте, значи, едниот предмет, сега вториот предмет, ние го отфрливме тој приговор. Првиот предмет, каде што има финансиска импликација, значи на тој предмет ние го земаме во работа. Што ќе биде работа, што треба да работи? Како? Не ве слушам. Решението ми е во работното место, задачите. А не во кое министерство или во кое во сектор ќе работи? Значи приговорот е одбиен, господине, не знам дали ме пратите. Зборувам за првиот случај. Првиот случај беше сосема друг. Колешката во има работа. Ако ми дозволите, кој има казино. Благодарам. Важно во конкретниот случај за нас, односно држејќи се на нашите надлежности, е тоа што решението не е променето. Тоа е една работа. И еве да појаснам дека имате право на тужба до Управен суд во рок од 24 часа од приемот на одлуката, согласно членот 74 став 3 од Изборниот законник, а согласно истиот член став 4 Управниот суд има обврска да донесе одлука во рок од 48 часа. Господин Кадуровски, јас имам едно прашање. Од кабинетот на Иванов, на претпатот Иванов, вчера одговорија дека имале одобрение од антикорупцијска за да работи, за да распишат проглас по внесање одлука за распишување на изборени, што еве и актуелно е периода. Зошто, дали е тоа ваша одлука и зошто, мислам, со кој образложение? Сега, конкретно барањето го немаме тука, но за да видиме какво било барањето и како ние сме одговориле. Ако сме одговориле позитивно на тоа, значи ова е све сега со една мала забелешка, бидејќи не знаеме конкретно за кое барање се збори. Значи, може би имало и повеќе барања на кои различито сме одговориле. Значи, ако било така како што кажувате, предпоставувам дека во барањето стоело дека е тоа одитни и неодложни работи, превземање, рековте така, или вработување? Во ред. Добро, во ред. Значи, ако одговорот бил позитивен, значи, ние секогаш кажуваме дека во тој случај мора да се води сметка за членот 8а, став 1, алинеја 4 од изборниот законник. Вработување, превземање во изборниот процес може да биде само одитни и неодложни работи. Ние, како комисија, бидејќи не можеме да ги знаеме потребите на секоја институција одделно. Институцијата го цени тоа, колку е тоа одитен и неодложен карактер, и врз основа на тоа носи своја одлука, со која потоа во Агенцијата за вработување може да поднесе дека тие лица би се вработиле одитен и неодложен карактер. Дали вие проверувате колку е и дали е итно тоа? Значи, ние секогаш го ставаме како услов. Условот ние не можеме да го провериме за секој предмет. Не можеме да го провериме. Ние и на самата институција го ставаме како услов. Што ме одитни и неодложни работи, согласно член 8а, може, но само одитни и неодложни случаи, и ако за тоа се обезбедени нормално финансиски средства. Одговорноста ја носи институцијата. Вице-премиерот Ангјушев, чија што фирма, каде што тој е собственик, доби тендер од државната Јас ве замолив прво прашањата да бидат во контекст на оваа седница денеска што ја држиме и мислам дека не би било коректно. Ја за тоа можам да ви одговорам наknadно. Па би ве замолила да ми одговорите, ева ваги така што поставени камерите, да не се преместуваат. Значи, согласно Законот за спречување на корупција, таму не постои судирни интереси. Но етичкиот и моралниот дел, кој
секој од нас треба да го има кој што е на јавна функција, е веќе друга работа. Јас се согласувам, јас ја слушав изјавата на господинот Андјушев, јас се сложувам со него дека фирмата треба да продолжи да работи, дека таму има преку 800 вработени лица и дека тоа е нормална работа тие да продолжат да работат. Но етичкиот и моралниот дел, како заменик председател на владата, тоа треба да го носи самиот собственик на фирмата. И сега, дали фирмата треба да продолжи да работи со државата или може да продолжи да работи со многу други приватни фирми, тоа е веќе делот од етиката. Ќе го провериме и ќе ви известиме, да. Прашање на водата. Дали Белчанците кај веќе објавија кандидатура, има поднесена анкета листа за Белчанците? За кој не ве слушнав? Кандидатите за Белчанците кај веќе ја има поднесена. Добра. Дали има поднесена анкетни листови за имат на поднесена? Нема таква обврска. Значи, кога ќе станат избрани или менувани лица, тогаш имаат обврска да поднесат анкетни листови.